пред се, идејата беше на повеќето од макрап, од стариве, по-стариве колеги шо ми се. Беше договорено дека ќе се прави тој купи. Мораше да се напри. Сега дали ќе преласне у традиционален, а сакаме да биде. Сепак ја не беше еден човек врху крапскиот рибол по Македонија. Промотор беше. Промотор беше на цел Балкан, наставно. Немаше... Криво ми е што него запознаа новиве генерации. Општо како личност, како рибар, како човек. Секогаш беше тука за совет, добронамерен, да ти помогне, да те упати. Тоа е околу организацијата, знаеш, се уклучува многу, многу луѓе, е, да ги поздравам едноставно, да без нив немаше да биде, немаше да биде овој меморијален надпревар со таа тежина и со тој капацитет. Донираа доста луѓе кои средства направивме, на не дојде една идеја да направиме лицитација на опремата која му остана, која му остана дома, да можат луѓето на еден начин да донираат, да им остане од опремата, сите купивме по нешто, по неку успомен од него и така да средства да се соберат, исто така да со котизација и со спонзори комплетно да се донира, како што кажав, купот е хуманитарен карактер. Да не заврши таа опрема негде кај што не треба, затоа и направивме, мислам дека тоа е најдоброто нешто што направивме. Направивме на лицитација, тука имаше доста присутни, беше присутна и онлайн, пробавме да се уклучиме по крапските групи, кај нас и по другите. Само од слаб интернетот немаше некоја можност да лицитираат, сакаме да купат и други луѓе, ама таква е конфигурацијата на теренот, доаѓаше до прекини, ама апсолутно се се продаја и тоа е тоа. Благодарно за сите што помогнаа. Презадоволни сте сега, имаше и обврски, можеше да биде и поорганизиран со повеќе екипи, ама добро е што се напри старт, значи за Јане Закупов, тоа не радуе. И кога што кажа предходно, перфектно уживање, дефинитивно, на езерово има доста риба, има доста акција, удари, мислам дека 100% ќе бидат сите честници задоволни. Што ловевте денеска? Денеска ловиме едно език. Многу ситна риба. Мислам, не навлековме, апсолутно поактивна е ситната риба. На 5 риби дали клегу една умера. Исто е, дали на зик, дали на дно, значи нема разлика. Риба покрупната се храни на интервали, гледаме по ударите, значи кој ќе тргне да се храни, не е важно дали е на дно, дали е зик. У истиот тие моменти, урокот 30 минути, и на едната страна и на другата се добива покрупни риби. Така да селекција у храната, у димензија на мамци, у разни ароми на мамци, нема врска. Апсолутно, да. Значи не одлучува? Тоа не одлучува, апсолутно. Па сега фатив 100 грама риба на 100 метра на 9 метра зик. Унатре, пример. А предходно фанавме 3 поред од 3 кило до 6 кило. Значи апсолутно... Нема никакво значење. Малку време да му влезеш во шема, ти си за... Не. Идам рекреативно више, дефинитивно, и не ни планирам да влегувам у шема, нарочито на зик. За мене више триболовата вака дружење, дива вода, одмор, рекреација, тоа е тоа. На шо бива ловеш? Да ловевме на три врсти бојли хранефме. Многу малку протеински, многу малку арома. Лабави е, инако мамците ни беа разни поп-апови, ама апсолутно немаше некоја разлика. Рибата кога ќе доја да се храни на позицијата, взимаше повеќе работи. Немаше нешто одредено да кажам дека тој мамец е по-добар или така натам. Колко значи, е тоа? Нормално, знаеш, цел живот. Кога беше по-активна рибата преку мојата? Зависи на кои позиции, ама ништо како на времето кога правев на купови такмичења, сите позиции останаа, некако ги пратам. Им ги знаев тајминзите, например, на овие горниве над нас, што се знаев дека риба добиваат рано на утро. Нема нешто сменато, иако има многу порибена риба, комерцијална. Така да рибата има начин, тајминг, на кои позиции, каде напаѓа, прави кругови на езерово. Има некоја логика, али знаеш, риболот нема правила, така да...
ти имаш голямо искуство, дали има перспектива во регионалното? Има перспектива, има перспектива, него се плашам за како ќе се одрази ЗИК пловењето на воиднина, како ќе се како ќе биде тоа усклоп на целото езеро, моти зигот и прави голема штета. Овде се лови со големи зигови од 8 до 9, 10 метра на големи длабочини се лови. Извадихме многу за ушкргите со замотани риби, разсечени. Треба да се подразмисли малце околу преварије. Дали ќе се лови константно зиг на ваа вода, оти кима риба и шокјугине, има езера кај што дефинитивно зигот е забрана. Овдека има многу карпи, многу стратови, многу препреки. Така да, ќе каже времето, значи рано е, ако више негде се појавуваат умрени, заплеткани риби лево десно, тогаш малце и треба да се стопира. Да се има зика, има одредени интервали, одредени од превари. На Куп е феноменално дружење. Имамо доста пријатели овде. Све е било у најболјем реду. Организација супер. Тоа е тоа главно. Се приклучиме кај нас. Први пут долазимо на ово језеро. Нисмо до сад били на позив пријателја и дошли сме и да испоштуваме Јанета кој нам е био велики пријател и човек пре свега. Откад се знате? Не? Па има едно 5 година уназад. Пошто смо млади риболовци во овом спорту, пре неких 5 година смо кренули и овај модерни шарански риболов. Упознали смо се на разним дружењима пред тога која су прављена и постали смо велики пријатели. На што сте ловили данас? Углавном ловимо на дно боилу, зигриг нисмо ловили уопште. Углавном е боила, воќна, месна. Ваше производство? Да, ми правимо, сами производимо. И дипови мало и тоа е. Видите на пицање у Србији? У Србији главном имамо ту нашу нека два језера која спремамо, правимо да буду ухвати и пусти. Ту нам е близу, иначе идемо горе во Ласина и ова приватна језера нека која има. Значи зикрик нема никакво, е? Не, зик не хватам, попшто не хватам. Се на дно, е? Се на дно. Поп-поп или? Бојла, веќином бојла. И сте кренули са дна или ни? Са дна, да. Директно на дно? Да, директно на дно. Така, и сте таму нешто такмичите у Србији? Не, далеко су нам таму горе језера. Прво језеро е неки 300 нешто километра горе, где се организуват такмичење, углавном су по Војводини. Ми смо доле из Прешева. Имамо неких 300-350 км. Значи нема тој по Прешеве Вранја, нема... Организовано такмичење не, слабо. Кај ти радила рига, ноќе, дан? Углавном ноќе и ујутро. Ујутро, да? Да. Преко дана? Преко дана не. Зиг, зиг никакво? Не, зиг не. Само на дно. Ето мајсторе каже нешто тактику рибова? Па тактика е што? Прехранјување, добро прехранјување, добро бојло и риба ради. Риба ради, е? Да. Ко зна, зна. Па тоа е тоа, значи нема многу филозофија тоа. Али иначе пуно филозофија. А кои дипови се користат? Боље воќе ради. Боље воќе. Банана, ананас, тако нешто. Нисте менјали од почеток? Пробали смо све и гумени кукуруз и парфеми и кукуруз обичан. Али углавном овде мало лабавија боила, не тражи нешто многу надиповано и узима. И мали пега унутра боила и мало пеле. Тоа е тактика, е? Так. На кој далине се ловили? Негде пробали смо прво 90 метра, па смо се увече повукли на неких 20 метра до 30 највише од обале. Ајде нешто за организација, како се задоволни на превора?
Dobro veče. Uvo ne veče lošo. Vremeto malko neni se povodi, ali normalno je to ovo krapske trivole. Na što ovo je sen? Na banana. Banana, to dobro, ne? Na bojla. Koga ljudi reša sveto? Pa... Poveć je to na večer. Na večer, da? Da. Noćni od period poveć je, da. Samo na dno ili zikriki imao? Imavme i na zikrikama, slabo raboteše na ova pozicija neka. Na, pa za kako ste plasirani za sve, ili? I vidimo na kraju. Pa na kraju. Dobro, evo. Kraj go krasi delota, kako vika. Tako, tako, ima vreme, više. Da. To ja ne se poznavate? Ja lično ne. I ja lično ne go poznam, fama vaka od socijalnite mreži go znaje. Pregledam sam čovjek. Ubovi ulovi čovjek na negovite. Čovjek su iskustvo za ribolovat. Što da se kaže? Loša pozicija ni padna, ama dobro je ulov družba. Nema riba toliko, ama družba ima. Sejanec je poznao se. Da, da. To je mnogo bitno da se odbeleži denot. Se odbeleži kupov, memorialen da stane. Čepno nešto, ne znam, uzbuna, a? Da, uzbuna. Da vidim je. Se poznavme sa Jane. Što da kažeme za njega? Dobar čovjek. A što govoriš te meceri? Pa na dno na bojla. Zik, zik, ne. Ne, zik, ne. Lošo vreme. Nemaš uslovi za zik. Ne. Ne. A što bojili govoriš te meceri? Klom selfish. Klom selfish. Бойла. Дип. По папче. Исто дип. Дип исто. Исто, да? Да. Клан селфиш. Дипче со бойла. Све на дно. Прво нешто на близко. Сега нешто преку 110 на метри надалеку. Да видиме до крај шо ќе даде. Тоа е тоа. Значи, легавте натре, ето? Да. Да. Длабочина имате? Да, да, да. Шо длабочина имате, да? Докај некој 8 метри тука, докај 70-80 метри, надоле више нешто под лавок. Најстер, на која далечина там? Около 89. Што длабочина е нешто? Длабочина околу... Треба да е околу 6-7 метра. Сега да е. На дно си или со зикри? Како? На дно или со зикри? На дно, на дно. Na bojla, da. Što bojla koristiš? Mešavina, školka i sliva, plam. Koje je proizvodstvo? Koje je proizvodstvo? Kako? Koje je proizvodstvo? Proizvodstvo je na ICO. Na ICO bajc? ICO bajc, da. Da, i odlična je bojla. Ja dipuješ? Nekoja da, nekoja ne. Nekoja ne i? Bravo. Dobro je, nije kako što treba. Mislim, mesto ovo i... Ali... Družbata i sve u svemu je odlično. Sa Jane se poznavate? Se poznam 20 godini sigurno. 20. Da. Nekoliko zbora za njega? Gde se promotor na vodinu? Dobro vredno momče. I predizvike da se družiš sa njega. Poln su energija i mnogo dobar drugar. Така да, важно е сите се добри, јас сум многу задоволен од екипите, од момците, од организаторите и мислам дека е успешно ова све организирам до крај. Што мислиш по тебе, што ќе одлучи? Како? Што одлучува по тебе? Местото, тактика, бојва? Што... Па, најповеќе е искуството и познавањето на езерото. Па, искуството, вие сте най... Така... Па не, јас овдека не сум бил... Јас сум бил овде со Јане од пред повеќе од 13 години. Значи, последно време не сум бил на Мавровис. Али сега почесто ќе ја посетувам. Да ја дознам повеќе местата и така. На кое време ти ја ве се потиш? Па на Сабајле. На Сабајле. Беа ситни, немам јас крупно нешто извадено.
едно 3-4 комада ситни ме разбудија у пецат и тоа е. Здравје, да? Еве, бојлата со мал попап, идам да променам сега, да зафрлиме за последниве два сата, да видим. Ајде да видим. Феноменална организација. Браво за организаторот. Сепак е меморијален куп за Јане. Го познаваме Јане. Добар другар, добар пријател. Пред се добар човек. Далеко од се остал. Прерано замина. Барем ние се познаваме од делеш по премногу. Тоа е. Очигледно Господ друго имал замисла. И така, околу рибата на Мавровица, премногу ситен краб, многу ситен краб, премногу популација мала, доволно измрестен, браво за концесионерот Кире, каде што капиталниот не проработе многу во овој викенд, ама се надеваме докри 12 или 13 часот некаде би требало да има некаде, ако не фазно. Околу надпреварот, организаторот на надпреварот се е во ред. Имаше лицитација на почетокот. Сепак, подсетување на стариот добар другар. Данијел од Велес не дојде, а требаше. Со нас е во екипата. И тоа е тоа прилика. На шо ловевте, може ли ви? И од претежно во ловевме. И на дно, и на зик. И на дно. Вечерните часови одеше дно. Но... денски език. Денски език, на некаде, пак ќе речем, длабочина околу 80 метра должина, а длабочина некаде околу од 6 до 11 метра зигот. Класика, тие што го ловат Мавровица знаат точно што треба, како треба и знаат колку треба. А околу дното се знае, пелетче, бојла, тоа е тоа. Ченка, ченка. Повеќето тоа. Кој е време да бидеше? Активност на рибата имаше на интервали, значи некаде откај на дно имаше и преку ден и преку ноќ, интервали се околу пола саат, саат, пак ја го снема, пак ја добие одредената, да речем одреденото време, од 20 часот до кај 12, откај трите се вајле до кај 6 и после зигот више, на зигот више се интервали каде што преку ден може да удри на секој пола саат, на секој 20 минути, може на саат, зависи како иде. Како на лето јаре. Да, како на лето јацето. На шо длабочина зигот да? Ние пецавне на некаде околу 6-7 метра, од 6 до 11 метра, до 10,5. 11 кома нешто е веќе длабочината на 80 метра. И пецаме на жолт попап. Се менјаваме црно-жолто, црвено-црно, комбинации да. За да може да се изложи рибата, за да дојде на дулф. Само кирчето. Нешто веќе, ме? Ти може сам? Ти може. А? Да. Може, може. Јади се на дно, стандард
klasičan srpski ribolov. Sustavno to je bojlena jajadica. Mislim, dojadica je olovo to. I to je. Много сум задоволен за ова време, во период на оваа длабина да изведам толку риба. Рујна сијава е, нели, за Јане, Мојсовски, мојот партнер, што беше, да речам, што последните години нонстоп идевме заедно на риболов. Помалце на такмичење, повише на слободен риболов идевме така да оживаме. Али тоа се случи што се случи, отиде прерано. И во негова чест, значи да му дадеме почит, организиравме еден ваков клуб. Се собравме кој колку што имаше време, колку што можеше да дојде. Да се помогне на фамилијата, тоа што собравме од самата кодизација, од опремата исто, да се помогне на фамилијата, на Јане. Колку не застасува Јане на овие риболовни води? Премногу, премногу. Та беше промотор на водите? Он беше и пошироко, значи, на бивши век сију простори. Он беше, мислам, нека линкот меѓу сите нас со сите други, да речеме. Све беше преку него и некои такмичења што се одржува и дружења исто така со Србија, Босна, Хрватска, да речеме, имаше многу Бугарија, имаше многу пријатели од тамо. Исто има од нивна страна донации, има и екипа една од Србија дојдено, имаше и други сака, ама не може да дојдат. Така да изгубивме голем човек и како другар голем и како страстен риболовец во посебно крапскиот риболов. Така да мене лично, значи, многу ми фали и нормално не може никој да го надокнади неговото место. Значи, јас некојаш ќе те најдам некој, нели, да ми прави друштво и да пеца, али како што бил он, како што биле заедно како екипа и сме имали успеси, мислам дека тоа е тоа. Нешто посебно ти останало во спомена, некој натпревар, некој дружење? Па од секој натпревар сме имале преувај спомени, сега не знам, треба малце да размислам да се сетам, али... Многу ги има, е? Многу ги има, од убави до, да речам така, нели, секакви ситуации што сме имале, да речеме. И со невремиња, и со успеси големи, со риби, со... од сите, да речеме, работи. Денеска на шо ловеше? И вчера, и завчера? Јас стрикно, значи, ловиме на јадица на дно. Значи, на они класичниот начин што пред 20 и нешто години сме го почнале. На тој се ловиме. Сега, пред некоја година, почна, мислам, со зигот. Претежно го користат дечките што идат на такмичање, значи, што идат на европско, на светско, да речем, и што се такмичат на купови, така натака. Па се гледа дека има резултат на вакви времења и, на пример, кога моментално, речеме, сега во овој период, рибата е пожелно да се лови во поплитките води, поплитки места. Али на оваа позиција тука, да речеме, од овој кај браната, подлабокиот дел, тука е од 8 метри па до 12, може и подлабоко е, да речеме. Што за рибата сега е многу голема дубина да се симне доле да се храни. И единствен, да речеме, начин и успех да дојдеш, да речеме, е зигот, што рибата се лови на горниот дел од површината, на тој систем. Али малце напорен, захтевен, да речеме така. Јас сум дошол чисто да го обележиме ова што сме го спремиле да го направиме, да уживаме, да речеме, и така. Дали ќе прерасне во традиционален или? Се надеваме, да сакаме да биде традиционален и ќе правиме све да биде традиционален.